Попладневната програма Пелагонија на Дланка, почитувани гледачи, ја продолжуваме со разговор снимен во спортската сала Младост, и тоа со еден од тренерите во кошаркарскиот клуб Пелистер во Битола и поранешен помошник тренер во кошаркарската репрезентација на Република Македонија. Разговор кој што се разбира предизвикан од она што е актуелно деновиве, настапот на македонските кошаркари на Европското првенство во Хрватска. Од Благој Печеловки ги побараме одговорите на што е актуелно во врска со нашата репрезентација денеска, но и генерално со состојбите во кошарката и во спортот во Македонија и во Битола. Добар ден, добре дојдовте во попладневната програма Пелагонија на Дланка и ви благодарам за одстапеното време и можноста да поразговараме со еден од најдобрите познавачи на кошарката во Битола и во Република Македонија, но она што во моментов значи актуелност, а настапот на македонските кошаркари во Хрватска. Како досега го оценувате настапот на македонските кошаркари во на Европското првенство? Една победа и еден пораз е досегашниот биланс. Па вака, мислам дека самото присуство на Европското првенство на македонската кошаркарска репрезентација е голем успех за Македонија и за кошарката во Македонија. Видете, ова година првенството е, мислам дека, најсилно првенство во последните неколку првенства, бидејќи во сите екипи се скоро дојдени во најдобрите состави. Очекувањата на нашата репрезентација, мислам дека во овој момент со победата вчерашна над екипата на Холандија, очекувањата се исполнети и доколку направиме добар резултат против екипата на Грузија, мислам дека ќе биде стварно еден многу добар резултат, тој пласман во вториот круг на надпреварување. Бидејќи во моментот нашата репрезентација се наоѓа во некоја фаза на промена на играчкиот кадар. Знаете сите дека што значеше Мекелеп, Анти, Чековски, Гечевски за нашата репрезентација. Сега играме без нив и мислам дека секој резултат што ќе се направи нова Европско првенство е успех за нашата овај селекција. Имајќи го предвид токму тој факт дека се врши промена некоја на генерација во македонската кошаркарска репрезентација, веројатно и очекувањата не се на она ниво како што беа на претходните големи надпреварувања кога станува збор кошарката. Па видете, вака, мислам дека непотребно се ствара некоја атмосфера да се прави притисок на играчите за да се направи некој резултат голем. Она што македонската репрезентација го направи во Литванија, мислам дека тешко може да се повтори. Бидејќи на тоа првенство нашата репрезентација беше подценета на некој начин во првиот круг, од останатите репрезентации одигравне стварно добри надпревари, го имавне Мекелеп кој во завршница решаваше се и се што и во такви услови се направи еден добар овај резултат. Ова година не е ситуацијата таква, знаете сите, Илиевски е при крај на играчката кариера, Костовски е се уште млад да го носи теретот на, мислам, нема кошаркарско искуство, не е можда млад во години, но сепак треба европско интернационално искуство за вакви надпревари. И мислам дека проблемот е во плеймејкерската позиција, исто така и знаете сите што значеше Антич, Гечевски, Чековски за на тие центарски позиции и мислам дека тука голем проблем е. И зато уште еднаш ќе повторам дека со самото учество на ова Европско првенство мислам дека Македонија го направи добар резултат. А што ќе биде понатаму и кои резултати ќе ги направиме, тоа е веќе по мене еден голем плюс понатаму. Се што ќе дојде може да биде само бонус од она што во моментов го имаме. Мое лично мислење е тоа. Така. Она што го споменавте дека годинава сите репрезентации практично се во своите горе-долу најдобри состави и друго нешто паѓа во очи дека веќе нема како што сме навикнале и не само во кошарката и во другите спортови, но конкретно на ова европско првенство во кошарка, слаби репрезентации како што некогаш имало. Се знае дека тие и тие се аутсайдери и дека против нив лесно може уште отсега да се впишат поените. Што значи тоа вака за кошаркарската мапа генерално во Европа? Вака, прво системот на надпревари е сменет. 99-та година, првото европско првенство, кога бевне во Франција,
тогаш беше европското овај квалификациите поделени во групи од 6 екипи и само првиот и двајца најдобро второ пласирани се одеа на тоа на европско првенство во Франција. Сега политиката на ФИБА е да се направи што повеќе земји, што повеќе репрезентации учествуваат на европското првенство, да се направи некоја популаризација и затоа и една Белгија, една Холандија и Естонија и не знам кои таму учествуваат на тие европски првенства. Иначе мислам по квалитет према останатите првенства е, мислам, тие репрезентации стварно не се дораснати да учествуваат. Генерално ова првенство ќе кажам дека е најако, бидејќи во скоро сите репрезентации учествуваат во најдобрите состави. Македонската репрезентација е ослабена на ова првенство, екипата на Босна и Херцеговина исто така не е во својот најдобар состав без најдобриот играч Телетович. И тие репрезентации гледате и екипата на Босна, значи слабо стартуваше и во подготвителниот период, а исто така и на почеток на ова европско првенство. Но секоја репрезентација си има своја политика, веројатно е тоа исто и кајни подмладување на екипата, која размислува да игра, да речеме, во годините што треба да дојдат. И нормално дека ова првенство некој го користи за да си ствара нов тим, а овие репрезентации што се веќе фаворити и се дојдени со најдобрите состави. Една Грција е дојдена во најсилен состав, без, можам да кажам, Диамантидис, можда единствено фали. Франција е со Паркер и со сите овие играчи што играат Батум и што играат во НБА Лигата. Ова година, велат, европското година е со најголем број НБА играчи. И со најголем број НБА играчи, и најквалитетно. Новицки исто игра за Германија, така да се очекува стварно голема борба за тие медали. Останатите екипи се тие што, пак ќе кажам, си стварат на некој начин ео и со самото учество ќе добијат едно големо европско искуство, што ќе им значи понатаму за поголемо искуство на нивните играчи. Враќајќи го фокусот повторно на македонската кошаркарска репрезентација, а имајќи го предвид вашето искуство и во работата на репрезентацијата и генерално во кошарката, што би променили ако нешто воопшто можело да се смени во овој период додека биле подготовки, додека стигнеме на Европското првенство, или се што направили и овие луѓе кои што во моментов се во репрезентација и во федерација е доволно за да Македонија изгледа на овој начин на кој што се представува? Па видете, секоја федерација треба да биде институција. Мислам прво, почнувајќи од материјалните средства. Пример, јас ќе земам пример на тие надпревари што сум учествувал и на тоа европско првенство, каде што 99-та година тоа беше првата македонска репрезентација што учествуваше на европско првенство, имавме феноменални услови за работа. Се што ќе се посакаше се имаше од опрема, од сите оние пропратни работи, турнеи и турнири. Играчите беа желни прв издес во Европа и тоа беше голема мотивација, што можам да кажам сега и не е толку, бидејќи веќе четврто, петто европско првенство што учествуваме на, мислам, со непрекинато. Мора да се сменат и некои работи што и во клубовите пред се. Тоа се оние нормални услови за работа. Мислам дека тука и спонзорите треба голема улога да играат, бидејќи се појавува голема нестрпливост кај спонзорите, бидејќи гледате и самите дека многу мал број на млади играчи ова година се форсират низ првата сојузна лига. Спонзорите преку ног барат одма резултат, така, мислам, со таа политика тешко и тренерите одат на правење на некој резултат, не форсират доволен број на млади играчи.
и тука го гледам овај проблемот и за понатаму во македонската кошарка. Во моментот младите категории ни се на многу ниско ниво. Е, сега тука можам да кажам дека тука и сојузот, значи со поставување на тренери на тие категории е можда мал проблем, можда мала грешка. Во другите држави со младите категории работат наискусни тренери кои се на некој начин добро платени од федерација и работат во еден континуитет. Овде случајот не е таков, тренерите не се платени, овај акциите што се прават на припреми и одење на тие европски јуниорски првенства, кадетски, се не се онака како што треба да бидат, како што се организирани во другите држави. И тука го гледам проблемот стварно околу тие млади играчи. Не да немаме таленти, но до одреден период, а после кога ќе треба да се развиват како играчи и да влезат во првите тимови и да бидат на некој начин носители на играта, тука мислам дека многу работи закажуват. Пак ќе напоменам от то брзо барање на резултат и тука тренерите си ја чуваат својата кожа, како да кажам, не форсират многу од тие младите играчи и затоа сме на некој начин на пониски гранки од она што треба да се очекува. Во моментот една Холандија, една Белгија, еден Исланд, една Шведска кои можам да кажам ги немаше на кошаркарската мапа, многу вложуваат и многу одат напред во тие млади категории и понатаму после како што одат тие млади категории си одат во првиот тим и прават добри резултати. Исто така и условите за работа кај нив се многу подобри него нашите. И можам слободно да кажам усовршувањето на младите играчи со одење на по америчките коледжи и исто така усовршување на тренерите. Јас не се сеќавам во последно време некој од нашите тренери, освен сам иницијативно, да отишол да се усовршува во Соединетите Американски држави, што по мене на некој начин колевка на кошарката. И тука исто така ги гледам, мислам, причините за нешто, мислам, послабиот ранкинг на тие млади категории во Европа. Оваа лепеза на причини или проблеми со кои што се соочува македонската кошарка во моментот во Република Македонија, се гледаат ли решенијата, се разговара за решенија, во федерација има ли дискусија, има ли дебата за тоа каде се движиме, стратегија веројатно да не споменувам, во различни ситуации со различни луѓе од определен обел, кога зборуваме за стратегија, тоа веќе станува толку банално и станува збор за лист хартија или листови хартија кои што стануваат како донесени, но никогаш и не реализирани. Оттаму може би е чудно да споменеме дали имаме стратегија за развој на кошарката. Но генерално за овие проблеми има ли барем волја да се зборува и да се бара решение? Овака, сега моментално со новото раководство јас сум вклучен и во стручниот овај совет на Кошаркарската федерација на Македонија во тие 4-5 заедно со Марин Докузовски, со Пацо Тодоров и со Емил Рајковиќ и имавме пред извесно време состанок и направено е план и програма за поготово за развој на тие млади категории. Но верувајте дека, пак ќе ви кажам, дека тоа се зависи од условите, се зависи од материјалната овај поддршка која треба сојузот да има од фактори кои треба да помогнат. И ја се надевам дека доколку таа програма што е направена овај се испочитува, мислам дека треба да дојдат подобри денови за македонската кошарка. Но пак ќе ви кажам дека тоа е се поврзано, тоа е една овај синтеза на нештата, така да мора да биде пропратена со значи пак ќе кажам уште еднаш подобри услови и подобра материјална состојба на кошаркарската федерација на Македонија. Додека дојдат подобри времења за македонската кошарка, кошаркарскиот клуб Пелистер ги врви веројатно најтешките денови во своето постоење, во втора лига, се надпреваруваме и но веројатно тоа не е најголемиот проблем.
Со кои се проблеми се соочува кошаркарскиот клуб Пелистер деновиве? Па вака, мислам реално овај кошарката во градот е трет спорт. Значи после фудбалот и ракометот. И е многу тешко, мислам да стварно ние сме се акционерско друштво под општина и пак ќе кажам овај доколку општината не ни излезеше во пресред прво да го овај клубот приватизира, а исто така со нивна помош и со помош на јавните предпријатија, мислам дека и ќе немаше кошарка во градот. Нормално е пак ќе кажам дека како трет спорт, значи се финансира поќе ракометот и фудбалот, но мислам дека малку поголемо внимание треба да се обрни и на кошарката. Бидејќи кошаркарскиот клуб Пелистер, знаете, има и подолга традиција. Пред неколку години игравне во првата лига без никакви проблеми. Дури дојдовне до ситуација и да играме финале на куп во Охрид. Така да, пак ќе кажам, без спонзори, без поголеми финансиски, без поголеми финанси, мислам тешко може нешто да се направи. Тоа е пракса и практика во цел свет. Мислам, ние се трудиме нешто тука да направиме, го држиме клубот колку што можеме на некој ниво. Пред две години со многу мали средства останавне во лига, во прва лига, во најсилната. Другата година испаднавне, бидејќи стварно испаѓа две екипи. Немаше шанса да се остани, мислам, со тој буџет и со буџетите кои ги трошат другите останатите клубови, мислам, стварно 1 према 27 према 30 буџет, така да. Но пак ќе кажам, мислам, треба да се направи една стратегија во градот и да се кажи, да речиме дека фудбалот е спорт број 1 и треба да се форсира и ова, али сепак јас мислам дека треба малку поголемо внимание да се обрни, бар оние нормални услови да се имат што за работа и за играчите. Колку кошарката сосема да не исчезне од мапата во Битола, барем. Верувајте сега во овај момент, значи, стварно се трудиме нешто да направиме во многу тешки услови. Пак ќе кажам уште еднаш благодарение на општината и благодарение на разбирањето на директорите на јавните предпријатија кои стварно и минатата година и предпрошлата година ни помогна многу за на некој начин да се одржи клубот. А моменталната ситуација е таа. Мислам, за прва лига многу е тешко да и ова година немаме амбиции нешто повторно да се вратиме во ова. Ние сме сега моментално во фаза на стварање на собствени играчи, бидејќи кошарката беше на многу ниски гранки, без помладок. Сега во ова ситуација имаме 2-3 генерации кои ги такмичиме во тие младински лиги. А исто така и со првиот тим прошлата година успеавме да направиме да го крениме нивото на битолските играчи, без разлика што играме втора лига и кога немаш некој амбиции да влезиш во прва лига, најнормално е да си ствараш свој играч. Така да ќе продолжиме со тоа темпо на работа и со таа политика. Па од кога ќе се створат по мене, тоа е моје лично мислење, од кога ќе се створат услови и доколку дојди по одредена ситуација да се појави некој спонзор, мислам дека тогаш треба се размислува за нешто поголемо, а додека немаш свој играч и само сокупени играчи како што прават многу клубови во прва лига, стварно е многу тешко да ви треба многу пари. Во меѓувреме, што се случува со битолските таленти? Ги имаме ли во кошарка? Се доаѓаат нови? И кога доаѓаат во фаза да се надпреваруваат, што прават? Одат во Скопје, таму е центарот за ракомет, таму е центарот за фудбал. Во кошарка ги имаме ли воопшто и што со нив работиме? Пливачите, например, одат во соседна Грција да пливаат додека е есенска, зимска сезона. Како кошаркарите млади низ Битола тоа го решаваат? Бака, мал, морам да кажем тоа и дека мал проблем е што младите кошаркари се, како да кажем, раштркани во повеќе клубови во Битола, бидејќи постојат школи приватни и кошаркарскиот клуб Пелистер.
И сега тука е мал проблем, тука треба малку повеќе да се обрни внимание за доброто на битолската кошарка, да се седни со тие приватни школи и да се разговара околу начинот на нивното работење, околу начинот на соработка на кошаркарскиот клуб Пелистер со тие приватни школи, бидејќи во секој школи има добри деца. Значи, во една школа има 2-3 добри деца од таа генерација, во Пелистер има 2-3 деца, во другата школа 2-3 деца. И јас мислам дека тие деца треба се сплотат во една селекција и само и да се работи со нив, мислам коректно, и да се направи добра стратегија понатамошна за развој на битолската кошарка. Тука го гледам овај излезот околу тие млади категории да за некоја година, значи, си извадиме собствен кадар и собствени деца и нивно после нивни проблеми дали тие после четврта година ќе заминат во Скопје на факултет или тука ние ништо не можеме да направиме, али доколку си има услови тие може да би и останали да продолжат и во Битола да се школуваат и да тренираат тука. Така да на тоа треба да се обрни поголемо внимание, на таа соработка на кошаркарскиот клуб Пелистер со тие приватни школи, а мислам дека тука и политика треба да биде на повисоките фактори, бидејќи нормално дека зависат многу работи од нив. Така да прва и основна цел е ова година, значи да се направи таа соработка и доколку се направи, јас мислам дека ќе дојдат подобри денови за битолската кошарка. Бидејќи се моменталните резултати што се прават не се на некој ниво на кое треба да бидат, баш поради таа ненаправена најдобра селекција на деца за да го представуваат градот. А иначе не каскаме многу, не заостануваме за другите градови. Сега тука малку проблем е со високите играчи во Битола, стварно. Значи, невероватен и голем проблем е немањето на високи играчи во градот. Значи, има на останатите позиции стварно добри деца. Проблем е тука, што мислам са... Тука е више. Тоа е нешто на што не можеме да влијаеме, веројатно. Ваша сила, така да... Кога можеме на се друго, на фактори за успех, единствено на тоа, веројатно, не можеме да се влијаеме. И благодарам многу, господине Печалов, на разговорот. Се надавам на посветли и поубави денови за кошарката во Битола, за кошаркарскиот клуб Пелистер, повеќе спонзори, пари, повеќе деца кои што ќе можат, ако не еве, ништо повеќе да го вратат сјајот на она што некогаш беше Пелистер во прва кошаркарска лига на Република Македонија. Благодарам и вам. Почитувани гледачи, тука е крајот на денешното издание на Пелагонија на Дланка. Ви благодарам на сите за вниманието. Ви посакувам убава седмица да имате заедно со програмата на телевизија Орбис и во сите оние вообичаени термини за емитување на попладневната програма да бидете со нас, со различни гости кои што од различен аспект ќе доловуваат интересни случувања и настани во градот и во државата. До тогаш имајте секое добро.